Црвен крст на Република Македонија, обштинска организација Кочаник, кој секоја година е вклучена во имплементирање на програмата Црвен крст во акција промоција на хумани вредности. Избрани младинци од четирите основни и двете средни училишта на територијата на општина Кочани поминуваат три обуки, каде што добиваат десеминацијска сесија за Црвениот крст, како и насоки за изработување на мали проекти и документирање на истите. Потоа се вклучуваат во следната фаза, а тоа е истражување во самите заедници, каде што пронаоѓаат целни семејства кои што се социјално ранливи и ги истражуваат нивните потреби и помагаат за нивно остварување. Во моментов на терен работат 7 такви ПХВ групи кои што си имаат своји целни семејства. Моментално се насочени на собирање финансиски средства, па затоа спроведуваат една интересна и несекојдневна активност. Една таква активност и чистење на холовите и влезовите во зградите, каде што граѓаните донираа финансиски средства на младинците и сите тие финансиски средства ќе одат за помош на целно семејство, каде што ќе се реновира кровот на едно семејство, ромско семејство кое живее во Кочани. Па сметам дека станарите се позитивно изненадени од самата акција, затоа што сепак е неочекувано младинци од 14-15 години, сушност, со нивните креативни идеи, да ги чистат самите станови и ги подражуваат самите младинци и дури потекнуваат уште повеќе такви креативни идеи да се остваруваат од нивна страна. Во план се спроведување и на други вакви креативни активности од страна на младинците на Црвен крст, со што промовираат младински активизам и представуваат позитивен пример за другите младинци за хуманост, солидарност, емпатија и човечност во заедницата.